Свети Ѓорѓе Кратовски бил роден во 1497 година во Кратово. Неговите родители, Димитри и Цара, долго време немале деца и му се молеле на Бога да им подари чедо. Нивните молитви биле услишани и добиле машко дете. Откако го завршил училиштето, неговиот татко го дал да го научи златарскиот занает, за да може самиот да си заработува за живот. Свети Ѓорѓе израснал во момче со голема надворешна убавина. Во тоа време султанот испратил луѓе по покорените христијански земји да соберат момчиња кои ги превоспитувале, создавајќи од нив силна армија на јаничари. Поради тоа неговата мајка го засолнила Ѓорѓи во градот Софија кај отецот Петар, учен и побожен свештеник, каде што уште повеќе ја запознал својата вера, утврдувајќи се во љубовта Христова. Не поминало многу време кога Турците го забележале младиот Ѓорѓи и посакале да го преобратат во ислам. Најпрвин пратиле некој учен човек што ќе го превоспита и ќе го убеди доброволно да го прими исламот. Но Ѓорѓи ги побил сите тврдења на учениот, пошто бил затворен. Утредента повторно други учени луѓе се обидувале да го одрекнат од Христа, но Ѓорѓе останал цврст во својата вера. Неговото држење и одговорите кои им ги давал ги разјариле Турците, пошто го врзале и го однесле на плоштадот за да го запалат. Минувајќи покрај црквата Света Софија, свештеникот Петар му се доближил и му рекол: „Не ќе биде за долго, Ѓорѓи, стрпи се уште малку.“ Ѓорѓи одговорил: „Помоли се, отче, Господ да ме закрепне во моите маки.“ Пред распалениот оган, Турците уште еднаш му понудиле да се одрече од својата вера, но Ѓорѓе останал верен до крај, пошто го фрлиле во огнот заедно со тела од животни, за народот никогаш да не му ги најде коските. Но неговото тело останало цело. Иако времето било сончево, во тој момент небото се затворило и почнало да врне силен дожд. Ноќта христијаните тајно ги собрале неговите коски и утредента, со дозвола на турскиот судија, ги погребале. Свети Ѓорѓи Кратовски маченички пострадал кога имал само 18 години на 24 февруари 1515 година. Неговиот култ е проширен низ Балканот, а е најсилен во неговото родно Кратово и во Софија, градот каде што пострадал.